Во деновите од празничниот викенд се очекува зголемена фреквенција на возила и пешаци, особено во деловите околу туристичките центри Маврово и Попова Шапка, како и по долината на Радига. Со цел непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, Секторот за внатрешни работи Тетово апелира до возачите да бидат максимално внимателни, да ја прилагодат брзината според условите на патот и да не ги управуваат своите возила под дејство на алкохол. Заради интензивните врнежи од дожд, коловозите и натаму се влажни и на повеќе места лизгави. Особено внимание се препорачува и на патиштата по долината на Радика, каде се можни одрони од камења. На граѓаните кои утре и задутре планираат празнични излети во природа, им се советува да не палат огнови, но и да не го расфрлаат сметот. Секое непочитување на законската регулатива ќе се санкционира со соодветни поднесоци и глоби, предвидени во Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, како и според Законот за јавна чистота.